Денес со мала промена на временската состојба, како што најавивме, имаме природна дестабилизација во делови од земјава со нестабилност. Па според информации од Управата за хидрометеоролошки работи, до 14 часот за 6 часа, најмногу дош наврна во Бирово со 15 литри на метар квадратен воден талог. Веќе во втора половина од денот имаме постепено повлекување на оваа нестабилна воздушна маса, така што од утре ни следува повторно период на стабилна временска состојба. Во текот на утрешниот ден ќе се задржи претежно сончево, ќе има мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер кој долж повардаријето повремено ќе засилува. И во текот на следните денови ноќите ќе бидат релативно свежи, но со благ пораст кај дневната температура. Така што во Скопје и Куманово минимум 14, дневна температура до 27 односно 28 степени, Велес 29, Гостивар 26, Маврово би рекла и студено наутро дури 7 степени, максимумот овде до 21. Крушево дневна температура само до 22, Битола 28, Прилеп и Претор утре максимум до 27 степени и овде утре ќе се задржи стабилно, претежно сончево, сумирена облачност. Релативно топло во југоисточните делови од земјава, каде што очекуваме максимум околу 30 степени, во Гевгелија и Дојран до 32, Радовиш и Струмица утре, максимум до 29 степени, овде ќе има и умерена облачност, како и во североисточните делови од земјава. Берово наутро свежо, само 9 степени, овде дневна температура до 23, Крива Паланка 25, Штип со дневна температура до 28 степени. За време на викендот, но и во текот на следната, би рекла почетокот од следната работна недела, ќе се задржи стабилно, сончево и потопло. Сепак наутро ќе биде се уште релативно свежо и викендот, но во текот на денот со пораст кај температурата. Така што сабота максимум до 33, недела 35, веќе во понеделник очекуваме максимумот да се движи во интервал од 28 до 36 степени. Останете со програмата на Телма и пријатно!